Dobro večer, Milenko Nedeljkovski show. Prolet 2015. Večerašnjava emisija. V suštnost, mi znate ta emisija koja debatira so generacijata moja, Ljubiša Nikolovski, se rodi prašanje od njegova strana kako znajete ko je predavnik, to je o ti ne znal. I si velam, dobro, može bi to i ne zna i može bi ima ušte drugi luge što ne zna tvoja država. Nekoliko mina, poveće, ne znam koliko se. Ja lično znam. I zato vo glavata mi beše da napravim jedna emisija do kraja otna sezonata. Među to, bi neki pak se poklopi vo međuvreme, vo intervalot među ta i ova emisija, da izleze jedna emisija na televizijata Al Jazeera Balkans, znači televizija koja zastapuva radikalen islamski fundamentalizam sekade vo svetot i na Balkanot. Zato ja rešiv da go zemam toj primer, za da vednaš objasnam koji smetam deka se predavnici. V ova emisija gi pokanif da gostuvat Marijan Nikolovski, Ljubiša Nikolovski, Stefan Vlahov Micov i Toni Naunovski i da porazgovarame na ova tema. Međutoa, najnapred ke odvojam vreme za sebe i za inserti so koji ke se obidam da potkrepam mojata teza deka vo Македонија има предавници, предавници кои мора да бидат постојано обележени. Постојано да се има фокус врзнив за народот да се знае со кого се има работа. Спротивно од тоа, во ниту еден момент никој, јас да кажеме никогаш, немам напишано, па јас сум тие се предавници, јас сум патриот. Не, јас имам многу пати пишано и кажувано дека секој граѓанин, чесен, граѓани на Република Македонија, кои се сака својата држава, својата нација, својот народ, историја, фолклор, јазик, тој, секој таков граѓанин е патриот. Значи, сите ние сме патриоти. Е, сега, тука сакам да ја направам разликата меѓу патриотите, значи народот и предавниците. И затоа ќе ви појавам неколку клипчиња, кои ќе ги кратко искоментирам, а потоа ќе влеземе во емисијата да дебатираме. Па, да започнеме. Дневникот Дневник, вестникот на МПМ, веднаш по емисијата, праша кој е Глен Елис, тој што треба да е продуцент на емисијата, и официјално на Ал Джазера, и официјално испрати писмо, допис, телефони, да прашаат, сите го крија, Глен Елис, кој е, го нема, го има, не постои како личност. Ја лично мислам дека тој и не постои. Туку дека зад тоа име и за таа политика на правење емисии која нашата држава напаѓаат, набедуваат, лажат за настаните, стои дописничката на Ал Джазера од Скопје, Милка Смилевска, чија фотографија ја видовте. Government has been involved in phone tapping thousands of citizens. Macedonia and Gruevski's regime are now in deep crisis. Еве дело таа емисија, гледавте, што кажа две работи. Радмила Шекеринска, потпредседателката на СДСМ, вели дека Груевски и владата масовно прислушкуваат. Од прислушкувањето што до овој момент го слушнавме, гледаме всушност дека е Груевски прислушкуван, дека е Мијалков прислушкуван, дека е Милијана Киевски прислушкуван, дека е Гордана Јанкуловска прислушкуван, дека е Драган Павлович Латас прислушкуван, дека се сите прислушкувани, само не опозицијата. Опозиција која тврди дека власта прислушкувала. Стопати го поставив прашањето и во емисија, и во тексто, и на Фейсбук, секаде. Дајте да видиме сега кој прислушкувал, затоа што обвинението на почеток беше она на Зоран Заев, 26.000 луѓе се прислушкувани од страна на власта. Еве таа теза ја промовира и Радмила Шекеринска. Во следниот дел видовте дека Ал Джазера тврди дека Македонија и Валјачката партија се во длабока криза и политичка криза. Излезете на улица, видете колку инвестиции доаѓаат, гледате што се работи, што се гради, гледате го народот што дојде во Борис Трајковски, што дојде во Битола и ќе видите дали е тоа вистина, односно ќе се увериме сите заедно дека Ал Джазира и Милка Смилевска лажат. Да го видиме следниот клип. They're spending public funds that come from the taxes. They're spending finance that comes from IMF loans. So the citizens of Macedonia
are charged several times for this thing, and not only the current citizens, but the next generations. The government has claimed that this whole project will cost more or less 80 million euros. We have come up with official documents, at least the part which has been disclosed, saying that the project so far has costed 580 million euros. Јави ги, пак лажговците на сцена. Број 1, таа Ивана Драгишич, е Соросов пулен, која се наоѓа во сите онија плоштат Слобода и Разди распејани Скопјани. Прво, второ, не е точно дека владата парите од МММ ги користи за било какви градби. Точно е спротивно дека владата парите кон МММ и Светската банка ги враќа во целост пред време. Тоа е точно. Ова е манипулација, лага во корист на оваа фундаменталистичка, исламско-фундаменталистичка, радикална телевизија. Второто што го кажува Радмила Шекеринска, дека не коштало 50 милиона, 580 милиона, коштало 500 и нешто милиона. Не мора да коштало 500 милиона. Еве, ќе се согласам со Радмила Шекеринска, дека коштало 1 милиарда. Меѓутоа, прашањето е, таа 1 милиарда е собрана од данок. Значи, собрана е од раководење на државата и на парите на ресурсите. Потрошени се тамо каде што владата, која го добила од народот, која го добила својот мандат, решила, бидејќи народот и дал мандат, во името на народот и решила кај да потроши. Собрала 500 милиона, 600 милиарда и ги потрошила така како што ги потрошила. Мене ми се допаѓа, некој друг не му се допаѓа, тоа е работа на вкусови. Меѓутоа, парите се собрани, видени и потрошени. Прашањето е пред овие 9 години на Никола Гуевски. Кај се тие 581 милиарда? Каде се тие пари? Тоа е прашањето. Број 1. Постои можност да не биле собрани, значи да е имало даночна евазија. Тоа значи дека таа влада, власт, министри, премиери на СДСМ не успеале да ја менаджираат државата, ако не успеале да соберат данок. Значи не се домакини, не знаат да водат држава. Тоа е број 1. Број 2, може би ги собрале парите, ама ги ставиле на места кои ние не ги гледаме и ги нема. Значи ги украле. Едно од тие две работи треба да е. Или не успеале да соберат пари, што е катастрофа, или ако собрале пари, тие ние не ги видовме. Значи тоа е она на што треба да одговори Радмила Шекеринска. Каде се парите од нивното време? The centerpiece of Macedonia's makeover is a 100-foot statue of Alexander the Great, encircled by warriors, which dominates the capital's main square, much to the annoyance of neighboring Greece, which regards Alexander as their hero. They produced a huge, you know, division within the Macedonians' population. And now we are part of the population, we still, you know, we continue to be Slavs. And you have another part, which suddenly became antique Macedonians. Ова што го кажува Боряне неточно е лага и е недостаток на образование, барем од средна школа у Јосип Броз гимназија, да кажеме, каде што не знам како се проврел воопшто да заврши. Прво да појдеме за првиот дел од овој клип, дека статуата ги вознемирува грците. Мене, да кажеме, воопшто не ми е гајле кого вознемирува. Не може да го сметаат они за нивен херој, бидејќи таткото негов, Филип, бил гркоубиец. Таткото негов ги сотрел на Херонеја и сите ги закопал на едно место и над нив ставил лав, седнат со задникот врз гробот нивен. Значи да им покаже колку ги тие грчки мегалополиси, колку ги цени, сака и поштува. Така да тоа околу Александар Македонски е сосема јасно, иако е таа е теза и на грците, еве на Алџазира, меѓутоа и на некои наши кои сметаат дека предавници, кои сметаат дека и јарболите со знамињата ги иритирале грците. Се што треба ние да преме? Да не живееме за да не ги иритираме. Што се однесува до Боријан Јовановски, не е точно тоа што го тврди дека е поделен народот на Словени и антички македонци. Ние сме сите македонци. Овде проаѓале сите можни. Пиколомини, една светска, друга светска, балкански, турци, готи, сите проаѓале од овде. Сите оставиле, силувале жени, напаѓале села, убивале машки глави, земале деца, секој во своје време. Така да е ова една мешавина. Оно што треба да го објасни, а предпоставам дека везе нема од историја Боријан Јовановски, е како се дојдени славјаните, значи македонците славс, одеднаш тука
i tuka odjednaš za start, mislim, kako se dojedeš? Svemirski brod, ovdje nemalo nikogo, ne li došla preko Karpatite, što je netočno, od Karpatite preko Dunav, što je netočno, i koja je došla tuka, nikogo li nemalo? Evo, došle Slovenite, odele, i imale, ne li, se dvižele u ovaj pravec, poveće hrana, poveće ova, poveće voda, ti rekao mi reći, od tamo gi brkale, ne znam, mongolski pleminje, ili bilo koja druga pričina, i koga došle ovdje, nikogo li nemalo? Ova bila terra incognita, znači prazno li bilo? Nikogo nemalo i ove si našle slobodno, kje si vlezam, kje si ova. Znači, totalno nepoznavanje i nemanje logika u glavata, zato što je jednostavno čovjek od opsednat kako da što je možno poveće izblati, što je možno poveće je odrabati svoja ta predavnička agenda. Macedonia's mostly Muslim Albanian minority seems to have been entirely written out of the country's past. Not a single Albanian hero is commemorated. Quite the opposite. This is Tsar Dušan the Mighty, a Christian Orthodox ruler known for subjugating Albanians. Shortly after it was erected, an angry mob tried to tear it down. Kaj ovi talibanci tu kao vi što ih gledate, tija beše i Muki, glavni od tih odgovoren urednik na Al Satem. Što to je što nije točno jedno ova od ova što ga gledate. Prvo, nije točno da nema Albanci. Od onaj Priština, od tamo pred trgovski centar Mavrovka do Skender Bekija, ako je tamo prašanje. Kakva semka nosi toj. No, ne ni može da ima albanski spomenici na albanski vidni ličnosti od perioda od kojeg pokažuva slikata, to je period na Filip, tatko to na Aleksandar. Ako gledate, to je tekst odi koga se gleda Filip. Toga što jednostavno ne postojalo to. Što je isto taka zaprepastuvački je da bide odbeležan spomenikot na car Dušan. Spored mene to i ne je. To i ne je srpski, iako Srbite sada kada kaže da je srpski car. To je, ja je vladajal ova teritorija. Međutim, je mnogo bitno, bil krunisan na kameni most ovdje. Ako bil krunisan na kameni most, to je delo od istorijata na Makedonija, delo od istorijata na Skopje. Zašto da nema spomenik? That same month, Gruevski secured a fourth consecutive term as prime minister in a snap election that, according to the OSCE, was marred by widespread irregularities and violence against the Albanian minority. Gledajte kakva laga ima. Znači, četvrti od mandat, to je sada kaže kao premijer, to je posljednite izbori. Deka bilo so nasilstvo, deka opse kažalo da ima nasilstvo nad Albancite i golem del od regularnostite. Sosema sprotivno kažu ovo izveštajot na opse. Deka se izborite kako treba i site gi prizna, site međunarodne organizacije, domašna most, jedno, prizna deka se izborite kako treba. Nasilstvo vrz Albancite, na izborite vo Makedonija vrz Albancite nemalo nikogaš. Imalo nasilstvo od Albanci kon Albanci. Ili od Albanci kon Makedoncijama, vrz Albancite, nasilstvo, na izbori, nikoga še nemalo. To je, odmah se gleda što saka da postigne ova fundamentalistička, radikalna, islamska televizija. Vtora rabota, četvrti pat obezbedil termin Nikola Gruevski. Pravata vest je deka četvrti pat, međutom, nijedan od tije četiri opozicijata i stranski od faktor ne mu dozvoli da se napravi cel mandat od 4 godine. Svekoga še godine i pol, dve i pol, vonredni izbori. To je prvi od podatak koji nego kažuje i vtori od podatak nego kažuje da kao period od 9 godine ne se 4 pobedi, tuku se 9 pobedi, vključujući gi i predsjedatelskite i lokalnite izbori, kako podatak komu, koliko dolgo i zašto narodot je dava doverbata. So krv majčkata od deteto. Kao kjo će Meni majt djem, nëbër, ndër. U kam dalë mas djemëve të nga rehen, e në kërim karo mu, me gjithë djemët. Ova lično me podsjetua në site onja izmisleni prikazki vo Sirija, vo Libija, vo Egipet, vo Bosna, majčkata od detetu. Niti ko je dete, niti da li je majčkata. To je kakov je toj dokaz koji ga čuva doma. To je osnovni dokaz deka neko je dete bilo pretepano
za vreme na izborite. Iako ništa nikada nema navedeno, niko ne se buni, niko nego prijavio, nikada ništa ništa. Međutim, a Majička, ta koja familija taja čuva, je glavni dokaz za ova televizija. Za manipulacija. They are using the surveillance systems as it is their own property. They are that way gathering, collecting many different type of information that they are afterward using to attack their political opponents or other people who do not really agree with the politics. Ova je slađana Taseva, popoznata kao slađana preko Taseva, koja, gledate, ova što go kažuva, ako go se odnesuva, gdje nema iminjata, se odnesuva apsolutno, kompletno, cijela ta rečenica, celi odstav se odnesuva v sušnost na Zoran Zajev, negovi od tim iz SDS-ova. Дека ги користат како своји материјали, дека ги користат во своја корист, дека против своите опоненти прават уцена. Целото ова што го кажува, ама тоа не важи, ако реално се гледа работата за Никола Груевски и неговиот тим, како што сака да инсинуира Слађана Тасева, туку токму целото тоа, како реченица, апсолутно стои и важи за Зоран Заев. The closure in 2011 of the biggest and most powerful and most influential private television was probably the beginning of the final act. This march was organized to draw attention to the plight of Tomislav Kezarovsky, the first reporter at the scene of Madanov's so-called accident. After highlighting inconsistencies in the official version of events, he was sentenced to 4.5 years in jail. Две манипулации за медиумите. Значи, овде, вака како личи, личи дека Кежаровски е пратен 4,5 години во затвор заради истражувањата во врска со Младенов. Не е точно. Томислав Кежаровски е пратен во затвор и осуден ефективно, правосилно, затоа што го има објавено името на заштитениот сведок за убиството во селото Орешје на немоќен старец, во сред село, од страна на убијци кои тоа го прават на нарачено убијство за кој се платени. Значи, прв пат во историјата на Македонија, во новата историја, имаме платено нарачено убијство. И тоа не успева да се открие, не успева се уште да идат во затвор убијците, затоа што Томислав Кежаровски го открива името на заштитениот сведок, затоа што е во корелација со свој комшија криминалец, кој тој криминалец е во корелација со двајцата убици на старецот во Ореши. Затоа е 4,5 години Томислав Кижаровски. Не е заради Никола Младенов истражувањето, иако за Никола Младенов сум кажал, тој првиот ден кога истражуваше Нова Македонија, Томислав Кижаровски не беше на местото на истражувањето. Таму беа Зоран Димитровски Жоро, Рашо, директорот на Нова Македонија, шоферот, фотографот и Марјан Велевски Мац. Не Томислав Кижаровски. Значи, апсолутно цела лага. Втората лага, она е на Радмила Шекеринска, дека затворањето на еден телевизија. А еден телевизија никогаш не беше затворен. Беа затворени нелегалните бизниси на Велија Рамковски, кој сам кажуваше дека се тоа ситни дучанчина, дека се тоа, дека се пакувале смоки у едната канцеларија, тузот у другата, у третата имале координација или договор новинарите, тоа не го кажува. Кажува затворене телевизијата. Телевизијата колабира кога паднаа фирмите на Велија Рамковски. Меѓутоа, фирмите на Велија Рамковски работеа криминално. Меѓу другото, доказ на тоа е што дел од новинарите пробуваа да ги изнесат хард дисковите, компјутерите, документацијата од А1 телевизија и да однесат таму во некој стан во Чаир. Gruevski avoids the independent media and prefers instead to pop up on talk shows hosted by fervent party supporters like Milenko Nedelkovsky. Interestingly, last year Milenko published a chilling list of critical journalists he believes should be surgically removed with a knife, adding that if the state won't do it, then the people have their own methods. Каква би била таа емисија каде што предавниците ја напаѓаат и ја блатат својата држава,
a da go nema Milenko Nedeljkovski. Kakva bi bila? I im blagodaram što izbrale baš u ovo parče, u ova dvoredno to kapetansko odelo, baš mislamo je kafino. Ličama što se odnesuva, deka last year su mu objavili lista, ja si ova i this year objavim lista i next year će objavam lista za site tije što smetam deka treba debelo pod betonska ploča da bidat zacementirani. Armirana, debelo železo, 12-ka, jako kvalitet na cementot, fino da se ova, za da ne može da izrezat nadvor. It's not so pleasant. In order to survive, I'm trying to make a joke out of this. You know, we have established our self-defense mechanism in order to survive in these circumstances. Bojan Jovanovski, se ušte gi pamti momentite od големата бламажа што ја доживеа тој, сестра му, внука му, цаца Николовска и Жижи во Брисел, која им отидовме јас, Мирка и Жоро. Кога им го растуривме предавничкиот форум, дебата, каде што сакаа да ја блатат државата, да ја блатат, да ја окриват дека нема слобода на говор, дека има мрак. До таа мерка ја растуривме, вечерта одеше на сите телевизии, најмаркантно беше на Сител, каде што направи цел свој шоу Драган Павловиќ Латас, да до ниво, да Бојан Јовановски со месеци не можеше да се врати во Македонија, затоа што добиваше закани по социјалните мрежи, ти предавник увака така онака. Значи, јас не сум му виновен што е он предавник. Он сам треба да си се погледне во огледало, тој и вкупната негова фамилија. Што се однесува до послег, откако се врати, пак имаше проблеми седнувајќи во кафичи, да млади луѓе, македонци, дечки му кажат, дечко, стани од овде, не може да седи со нас, не може да те гледаме. Таа травма човекот се уште не може да ја заборави и прави некаков свој механизам за self-defense, за самоодбрана. Нека продолжи да ја прави, со овие настапи не постои таква одбрана која може да го одбрани. We have had several cases of protected witnesses which afterwards admitted that they were actually forced to be protected witnesses or they were promised something to do that. Нема several, повеќе, има еден. Само оној Бреза што е откриен од Томислав Кежаровски. Само еден. И зошто? Призна потоа дека е сведок, не е сведок, затоа што од криминалците кои му го открија името, а со посредство на Томислав Кежаровски, беше постојано малтретиран, тепан, следен, закануван. Последно, еве, пред некој ден, на неговиот дедо, по сопруга, му е запален во село Орашје дуќанот и автомобилот. Не видов дека било кој од Соросовиот пакет од овие борци за слобода, од најразлични тие што се поборници за, не знам, слободен говор или би за заштита на човекови права, дека било кој стана во одбрана на тие луѓе која изгубија и продавницата и автомобилот во село Орешје пред некој ден. As evidence of the coup, the Prime Minister cited a covert recording of a meeting he had had with opposition leader Zoran Zaev, seen on the right, in which Zaev urged Gruevski to stand aside and let an interim administration oversee new elections, after the opposition had obtained evidence of wiretapping on a massive scale by the government. Zaev has since been charged with treason and his passport has been seized by the police. И гледате каква манипулација се, ако е внимателно следите реченицата. Дека прво Заев ги објавил тајните снимки, така е изреченицата, прво Заев ги објавил тајните снимки, а дури после полицијата го гони и му го зема пасошот. Беше сосема спротивно. Значи, тотална лага. Беше сосема спротивно. Да ве подсетам. Прво беше акцијата Пуч, со апсењето на Зоран Верушевски, неговата сопруга, соработникот најблизок на Заев од Струмица и така натаму, и му беше одредена мерка одземање пасош за да не може да бега во странство, Зоран Заев, а дури потоа почна објавувањата и бомбите на Заев. Што се однесува до бомбите на Заев и
koja i kako stranska ambasada stojala za ceto toa, koja je ambasadata što na koja povikuva Zoran Zaev deka su ambasadorot i su premijerot na ta država urgiral da mu se obezbedi na Veruševski работна виза за да оди таму, можете многу лесно да прочитате за која држава се работи, бидејќи е обзнанена, се работи за амбасадорот на Велика Британија во Македонија, обзнанена во денешната колумна на Мирка Велиновска во Нова Македонија. Тоа беше мојот вовет, малку ви зема време, меѓутоа морав да го изанализирам целото. Сега ветувам дека јас многу малку ќе говорам, ќе го отстапам микрофонот што е можно повеќе на Марјан Николовски и другите ако дојдат до збор. Повелете. Да започнам ова емисија за предавниците. Овде ќе беше добро да може да дебатира и Нано Ружин, меѓутоа тој од своји причини ќе отсутствува известно време, може би и трајно, тоа е секако негов избор. Иако многу често се случува луѓето да не ја издржат емисијава, затоа што емисијава е дебатна и бара аргументи, нема фолирање. Некако во ист момент, во овие годините наназад, значи јануар, февруар, се откажува ликови како од понатамошно учество, како тоа беше Зоран Димитровски Жоро, па беше Кире Наумов, па беше Владо Бучковски. Сега дали е во таа група Нано Ружин, не знам, ќе видиме до крајот на сезоната, меѓутоа некако индикативно е дека не можат луѓето од таа политичка провинциенција да издржат дебата подолга од 4-5 месеца, односно учество во не повеќе од 5-6 емисии со други гости, едноставно не им држат аргументите. Да поидеме со емисијата. Тони Нуновски, кои се предавниците во Македонија? Па токму овие кои што продуцираат ваква жестока антимакедонска пропаганда, но вистинското прашање е каде е државата овде? Како можела Република Македонија и државните органи да дозволат да се имитува ваква емисија, односно ваква телевизија внатре македонскиот етер. Македонскиот народ мора да воспостави, крајно време е македонскиот народ и македонската држава да воспостави само заштитни механизми. Тие пред се вклучуваат препознавање, идентификување на антимакедонските центри на моќ. А тие денес се толку очигледни, па и малите деца веќе ги знаат. Оваквите телевизии, кои што за жал ги има многу во Република Македонија, понатаму, оние странски невладени организации, финансирани од странски фондови, кои што директно работат против највисоките, клучните македонски национални и државни интереси. Државата мора да пронеде начин легално, демократски, со гласање на закони во парламентот, во Собранијето на Република Македонија, да воспостави механизам во кој што, со кој што колку што е можно повеќе ќе го намали влијанието на оваа жестока антимакедонска пропаганда. А ова влијание е ужасно големо, затоа што предизвикува раздор, прво, помеѓу македонците, второ, сликата која што странците, условно кажано, меѓународната заедница ја добиваат за Македонија од вакви перверзни, садистички тези лаги, невистини за Република Македонија, се ужасни по нашиот меѓународен статус и по перспективите за развој како држава. Понатаму, тие предизвикуваат жестока индоктринација на свеста на младите македонци. Значи, јас сум многу непријатно изненаден. Јас ова телевизија не ја гледам, како и неколку други, и се чудам како воопшто е можно државата да дозволи вакво нешто во суверена држава, државата на македонскиот народ, Република Македонија, да се имитуваат вакви глупости и вакви невистини за нас. Но, што се однесува до вашето првично прашање? Одговорот е всушност ист како што бил пред 10 века, пред 5 века, пред 1 век. Исте одговорот. Македонскиот народ се уште се бори за своја држава. Луѓе, јас мислам дека ние македонска современа форма на државност имавме само од 1991-2 година до 2001 година. Мислам дека само тие 10 години ние имавме вистинска држава, македонска.
Значи, предходно сме имале форма на државност, внатре СФРЈ, сме имале одредено ниво на автономија, но тоа не било преголемо, за жал, и таму имало многу тенденции кои што ја уривале, ги уривале нашите македонски интереси. Ги знаеме договорите со Грција, Бугарија и така натаму, односно оние сојузните на Тито и на другите, кои што по секоја линија оделе кон обесмислување, односно отфрлање на македонските интереси внатре федералната единица. Но, откако станавме независна суверена држава пред 24 години. Издржавме до 2001 година. Во голема мерка, токму заради ваквата непријателска пропаганда. Ние во 2001 година нас ни го сменија македонскиот устав, кој што беше согласно највисоките стандарди демократски, европски, светски, како сакате. И ние, од тој миг, погледнете што се случува денес. Денеска ја, денови ја прочита веста, односно има информации, дека ДУИ и ДПА го блокираат законот за лични карти. Што ви кажува тоа? Значи, секогаш кога се работи за нивни интереси, интересите на албанското малцинство кој што живее во Република Македонија, сите нивни партии се надпреваруваат меѓу себе кој да биде повеќе антимакедонци и антидржавен. За разлика од нашите македонски политички партии, СДСМ и ВМРО, ДПМН се надпреваруваат кој повеќе да се, како да кажам, извинете, низа, да се додвори дали на некоја малцинска партија, дали на меѓународната заедница. Вакво нешто не смее повеќе да, ние повеќе како држава нема да издржиме доколку не направиме радикален дискконтинуитет во оваа смисла. Ние мораме да ги вратиме основите на државноста, мораме да го вратиме суверенитетот. Борбата на нашите предци не е уште завршена. Ние немаме суверена држава кога не можеме да одлучуваме за закони кои што се согласно највисоките стандарди. Според еве за пописот на пример, очигледниот обид за фалсификат. Ова сега за тоа што ќе го блокираат законот за лични карти, законот за бранителите со 10.000 амандмани и многу други примери. Тоа покажува дека македонскиот народ не може да донесе одлука која што е меѓународна, според сите меѓународни принципи и права во својата држава. Борбата за Македонија е иста како пред 100 години, иста како пред 200 години и ние ќе се бориме се до оној миг кога ќе имаме вистинска суверена држава, држава на македонскиот народ. Тоа сега за жал не сме. Стефан Влахов Мицов, кои се предавниците и ги имали воопшто? Предавници секогаш ќе има и јас за жал. Јас ќе подсетам на зборовите на Гоце Делчев. Јас не знам друг народ кој повеќе да е страдал од предавствата на своите синови изроди, колку македонскиот. Историјата не памти друг таков пример, кога ист народ по традиција, јазик и вера се дели на спротивни страни, секоја потуѓа од другата. Еве, тоа е во минатото. Сега проблем. Проблем е во минатото и денес. Е тоа дека ни недостасува чувство за државност. Е, и тоа се гледа дури од тој прост факт. Кога почне да се збори предавници, нали, и патриоти, и работите почват да се мешат. А работата е чиста. Таа е јасна и пред 100 години. Сега ние, историчарите, имаме вина, нали, за порано, за минатото, пошо виткаме сега што е бил предавник, што е тоа херој тоа. Е, тука, значи, предавствата и тентатите во македонската историја, нали, книга излезе да пред повеќе од 10 години, ама и тука нема сичко. Е, сега, значи, така што мора да се расчисти. Јас повеќе години пишувам дека е потребен закон, да се прими закон за одбрана на македонската државност. Значи, такви закони и пред Втората светска војна имало во некои земји, па имало и во Бугарија и така. Е, и сега пошо, кој е предавник тоа? За мен, предавник е секој кој се објавува за менување на уставното име на Македонија, кој го негира македонскиот идентитет и континуитет, кој го понижува македонскиот јазик, си поигрува со македонската историја, култура и традиција. Предавник е секој кој дава предност на ЕУ, НАТО и на други странски организации и сојузи пред македонските национални и државни интереси, кој, ако е овластен, допушта мешане на странци во македонските работи, а ние 25 години допуштаме странци тоа да го прават, и политика, подпишува нереципроцитетни договори со други држави, прифаќа понижување на Македонија на меѓународни форуми, работи за странски влади, служби и така натаму.
Сето тоа е предавство и мора да се казни со строг затвор. Е сега, ако имаш критериум, тогаш секој кој тоа ќе го видиш. Како и примерно, значи во минатото, кога имаш критериум, шо за кој за што се е борил. Значи, што имаме ние, значи пред 100 години и помалку тоа, имаме едни се сакали директно соединувани со Бугарија, други автономија и потоа соединува. Потоа автономија и држава, ама со Бугари, и други автономија и држава со Македонци. Па што има тука херој тоа? То си е, тоа ги ставаш секој се знае кој е тоа е. Значи, ама, еве, од една страна историчари и политичари мешаме, од друга страна, еве сега, значи, допуштам. Знаете, не е луд, знае, дека, не е луд тој кој го јаде зелникот. Тоа го наведе. А, нали, луд е кој му го дава. Сега, еве, Шекириск. Па добро, сега пред една недела, мислам во тоа, во вечер ли беше објавено дека таа имала проблем со затајување на данаци и сакала да се договори и изгледа се договорил. Нали, е, зашо така, како ќе се договори? Па зашо ќе се договори? Шо ми за тоа данак, нали, одма, нали, тоа казна и кога е поголем данок по затвор? Ма не е битно друго. Тоа е, пошто ние повеќе збориме, тоа е проблем. Ние и во медиуми, и на трибини збориме. Ово е таков тоа. А мора да не се збори толку за мене. Мора да се действа. Нема шо да тоа. Значи, еве, овој, значи, се објавува заменување тоа, тоа. Добро, ајде, оди каде ти е местото. Толку. Ама зашто тоа? Случај со Заев е типичен пример како македонската држава не делува. Значи господинот Заев изнесува нелегално стекнати материјали. Тоа е кривично дело. Тоа по сите позитивни законски прописи и во Република Македонија и секаде во Европа и во светот е кривично дело. Каде е државата да ги одземе со судска одлука, со судски налог тие материјали? Значи, државата не делува токму заради тоа што премногу политички опортунисти има дури и во институциите кои што се... Не, бе, таа работа мораше да заврши. Мораше да заврши уште во септември, кога прв пат е отишел кај премиерот. Ама нема тоа сега. Еве, го оценува во тоа, по тоа, нали, еве, запишано, по тоа на излезот, со лисици и тоа, и крај. И, пошто се знае дека подкрепа, имаше тој од другите соработници таму негови и тоа, ајде, и тие лапсани, и се јавува премиерот и кажа, еве, сега пуч, нали, како се покасува во тоа, и за тоа. Ние утлучихме тоа. Тоа го лапсихме, тоа. Тие, така. Значи, во теке истрагата и до еден месец ќе има резултат и ќе биде толку. Толку, дефинитивно. Нема шо така, она да си шета, да се објавува материјали. Бе, како ќе се објавува? Кај го има во тоа? Ќе објавува материјали и тоа. Па тој, видите сега, тие материјали, за да ги објави, тој ги зема од некаде, не си ги држи во џеп, нели така? Е, па сега, како може ти му дозволуваш да оди, да шета, да комуницира со амбасадори, со странци, со тоа, и како може? Тоа просто, видите, тоа не е, ја за тоа... Демократијата не е анархија. Немаме држава. Демократијата не е анархија. Па не е држава, не, тоа се... Тоа е договор да има ред. Така е, но за да се воспостави ред, државата мора да делува таму каде што се прекршува редот. Имаме и илјадници документирани, фактографски документирани случаи кога државата, за жал, не делува. И се додека е така, ние ќе бидеме, ќе ги немаме основите на стабилноста на државата. Маријан, 13,5 минути. Повели малку. Време да влезеш. Време да се наметнеш. Прашањето е исто. Прашањето има ли предавници? Кој си? Вака се, која следиме логиката на она историската, како викаше Стефан, дека како беше во македонските чети биле составени од Комита Војвода и Кодош, тоа што меѓу нас петмината еден е Кодош. Има најмалку двајца. Најмалку двајца е предавник. Еден е малку двајца е предавник. Точно е дека ваша историја е малце проблематична. Или на другите двајца им фали Кодош. Или Војвода. Вака се, моите сваќања и перцепции на оваа тема са малце поразлични од... И како се дека тоа, границата на оценка на тоа што е предавник или што е Кодош се малце по-ниски од висината на која ги поставија Тони и Стефан Влахов Мицов. И во принцип, јас не сакам да зборувам за
предавници, не ќе да зборувам нити за непредавници. Едноставно, јас сакам да дебатираме на темата луѓе со капацитет за демократски вредности и сваќање и луѓе за капацитет без демократски вредности и сваќање. Емисијата за која што требаше да биде повод е, се согласувам во голема мера и во највисок степен е контраверзна и класичен школски пример за, според мене, создавање клима на мулти етнички, за создавање клима на потреба од некаков нов мултиетнички судир во Македонија, што мислам дека е тотално непотребен и од целата ова констелација на состојбите одговара само на мрачното сценарио кое што по се изгледа е некако ги цртува костурите на она што значи идеја за афера за преслушкување и развојот на целите теа настани. Така што, како да по-конкретно да издефинирам, проблематично е кога во борбата за политички поени или во борба за власт се обидувате да користите средства кои што ќе ги поттикнат страстите, емоциите кај различни групи во едно општество како што е македонското. Марјане, ама кој е во овие 4-5 луѓе? Кои политички поени и какво ќе дојдат до власта со ваков настав? Кој, кај кого добиваат они политички поени? Кај гласачот? Кај оние луѓе кои што имаат интерес да... Кај глас? Ама не, не ли? Не, со гласање? Не, гласач... за... затоа зборам. Станува збор за одработување агенда за создавање политичка клима која би предизвикала политички потреси и нестабилност на оваа територија како подрече, кој од различни причини мотивирано. Може тоа да бидат елементи од надворешна интерес на надворешни структури кои што се испреплетуваат со интерес за нечи внатрешен корисен момент доаѓање на власт. И како се доаѓа на власт, Марјане? Да, на власт се доаѓа преку избори. Добро, и овие сега како... Ма не, затоа, не, јас требавме од моментот да јас кажувам дека е, емисијата е во голем момент, елемент... Види, Марјане, че, извините. Марјане, контраверзен е Джаро. Джаро е контраверзен, а ова е злочин. Джаро е контраверзен. Да, ама јас не, меѓутоа, мојот став е дека јас не мислам дека заради ова емисија Ал Джазира треба се забрани во држава. Во Република Македонија, да, апсолутно. Не разбирате? Јас не мислам дека Ал Джазира треба се забрани во држава. Затоа што Ал Джазира во принцип е проблематична телевизија во многу држави. Таа имаше отворен судир со американската администрација на Бушпа, не беше забранета ниту во Америка, ниту никаде. Јас зборам од други погледи, затоа реков дека мојата граница на оценка дали е некој предавник или не, многу треба да спушта многу ниско за разлика од тоа никој што. Јас не мислам така дека треба се забрани Ал Джазира. Меѓутоа, треба отворено да се зборува за обидите за манипулација, како што тоа го правиме вечерва овде, дека некој сака преку такви емисии креирање среда. Таму има многу лага. Тоа го видов. Не многу, него се. 99% е извртување на тези, меѓутоа има и лажни моменти, како оно што го убава фати ти моментот, дали прво било пуч, па Заев му било одземен пасошот. Јас не мислам дека е аматерска направен прилогот, аматерски па е направена од аматерски грешка, туку е направен со таа грешка е направена со смислена сценарија како што беше моментот дека Македонија вршела насилство врз албанците, тоа е ноторна лага, тоа е ноторна и затоа треба да се действа институционално и да се вара извинување, објаснување од Ал Џазира во поглед на таквите работи, а не да се иде контра, пазај сега треба ги затвориме и забраниме. Знаете, јас ќе поставам едно прашање. Дали Сноуден и Асанж се национални предавници?
Нема, тој не е исклучен од сега, овде кај нас. Овде кај нас се знае. Само момент, господине. Чекај сега, а Соединетите Американски држави, зашто ги прогласиме? Кога сакам да... Исто како и порано историјата. Само, извини. За златници... Јас сакам да разграничиме моментот. Емисијата и да разграничиме дали што е предавник. Јас у прашањето на тоа дали е предавник. А Санж не може да е Американски предавник, оти не е Американски државјанин. Прво тоа да сврши. Сноуден. Што се однесува до Сноуден, Американската држава јасно каже дека е предавник. За нив. Okay. И ги гонат на суд, сака да го уапсат и сака да го судат доживотно, за разлика од овие овде. Вито, јас се спортиставувам на тезата дека треба да се прогласуваат предавници за различни мислења. Ама ние не зборуваме за тоа, бре. Марет, јас не реков дали за мислење, се мислење, ставови, за одност, за перцепција, за призма на кое е мислење? Дека е Кежаровски осуден 4,5 години затвор за Младенов, тоа ли е мислење? Тоа се манипулативни ставови. Тоа е криминал. Тоа се манипулации, тие треба да се разобличат и да се објаснат. Манипулација е некоја женска вечер, да кој кажеш не сум жена, ќе те земам вамо. Тоа е манипулација. Ова криминал е, лага нека биде. Оваа паралела што господинот Маријан се обиде да ја направи, мислам дека може тоа. Извини, Тони. Се обидував овие денови и повеќе пати сум прашувал. Не оти сум јас некој љубител на било која страна и така натаму се обидувам. Меѓутоа, зошто нема пандан на се тоа? Зошто на кабелските телевизии нема понуда од Russia Today? Па нема ни од BTV. Нема ни од BTV. А меѓутоа има од еден. Нема и некои руски телевизии, не знам, ама Алџезира у голем дел кабелски оператори не се не имитува, на пример на телекабел ја нема. Барем јас не ја гледам, не знам. Добро, а зошто нема Russia Today? Не знам, затоа што голем дел од тие програми се тоа го знаат, мислам се резултат на склучување договори за реиметување програма. Сега можеби немаат кабелските оператори голем дел од телевизиите и не знам дали продаваат права за некои за некој реиметување. Сега не знам инаку зашто да нема и Russia Today. Јас не сметам дека треба да има, се да мислам дека имаше овде не, за мене има некоја руска телевизија 24. Мислам дека 24 Russia се емитува на кабелски телевизии. Кратка интервенција. За мене е по-проблематично зашто нема бугарски телевизии, значи има се српски. Оваа паралела која што господинот Маријан Николовски се обиде да ја направи е многу опасна, невистинита и јас апсолутно ја осудувам како начин на размислување. Вие да направите паралела помеѓу Асанж. Како можеш да осудуваш начин на размислување? Не, го осудувам ова што кажувате во смисла ова паралела. Јас само прашав. Не, вие имавте имплицитно тврдење дека аферата Сноуден, Асанж, е слична со ова за Еколикс. Тоа не е точно. Тони, сега ти манипулираш, ти манипулираш исто како овие двајца, Тоа се сосема различни. Не реков ја така. Добро. Па не реков, прашав дали Асанж и Сноуден може да се дефинираат како национални предавници. Добро. Значи не се исти случаи. Не ги поистеветив со оваа ситуација. Не може да манипулираш се. Овде имаме документиран јасен случај и судско признание. Веќе имаме еден осуден. Тој е осуден за 200.000 евра и за акции од некои фирми. Тој признал дека снимал со години, прислушкувал и потоа тие материјали ги предал на другите осумничени. Добро, ама значи okay. за грст златници, како не дали тој треба да го дефинираме како предавник или да го казнеме со закон? Значи за грст златници односно за 200.000 евра. Ајба што се утре тој ја предал државата. Затвори треба да го етикетираме. Ова е предавникот. Значи за грст златници или за 200.000 евра се едно. Тој ја превел државата. Си ја добил казната. Тоа не е исто што си ја признал казната, што и Викиликс добил казната. За Еколикс не е исто што и Викиликс. Ама тие ќе одлежи затвор. И дали ако ќе излезе од затвор треба да го покажуваме со прст? Да. Јас не мислам така. Зошто да не го покажуваме? Епа сега не мислам така, зашто? Затоа што не мислам. Не, македонскиот народ има веќе интуитивно развиено. А отпосле сакаш да кажеш? Па македонскиот народ е толку напатен, намачен низ историјата што веќе има развиено интуитивно чувство како да ги препознае предавниците. Ајде, Асма Љубомир Николовски, после ова мое предавање на почеток. Ти е јасно кои се предавници во Македонија или не? Има, значи, сега да почнам со тоа што го направи ти. Ти направи една паш добра вивисекција на целата емисија. И, веројатно, вака би требало принцип, како методологија на некој од факултетите за новинарство, да се предава што е добро, што е лошо. Јас имам само две видувања за овој дел од ова што ти го издвои како делови од емисијата, мислам дека ја гледав дома,
Не се сеќам на детали, така да сега ти ме подсети на некои сегменти што за тебе биле важни, може имало и некои други. Јас сепак би ја поделил на... би ја карактеризирал како непрофесионално направена репортажа. Сум гледал милион добри, сум правил многу добри и лоши, и знам кога нешто е лошо, ова е, ако мислите вие дека е професионално, не е направено професионално, дури и ако е правено како пропаганда, не е направено како што треба. Значи, много е површински вака поминато. Со тоа што има два сегмента, ако ги бараме предавници. Не знам прво кој бил домакин на оваа емисија, кој што, на тој што ја прави емисијата, оно што е базичен тука стрингер, што треба да го води лево, десно, кај некои луѓе. Па веројатно дописникот од овде. Како? Кој би можел? Па тоа е многу битно. Значи, кој ќе го води тоа што е новина? Па се имаш дописник тука. Дека слетуваш у Чешка и са, где овде лево? Е, па идеш во Брисел и имаш колега дописник, веројатно тој ќе те ова или да, не? Тој ќе те однесе таму кај што смисли кај тоа. Значи, тоа е ти пред да одиш да се подготвиш, да видиш кај доаѓаш, да прочиташ малку. Па ние знаеме за многу други држави кој е на власт, која е позиција, како се случуваат работите. Овде прво го нема основното правило, ги нема двете страни. Значи, наместо да снимиле луѓе од власта, мислам дека има еден дел, мислам дека има еден дел кој што велат побаравме. Која емисија без како може да? Побаравме изјава, но не ни дадоа. Мислам дека имаше на почеток на емисијата има, ако се сеќавам. Од премиерот. Од премиерот ли беше? Да. Ова од дека кога што гледам ниеден не е може ли од 4-5 души ниеден не е од спротивната страна премиерот. Воопшто нема ниеден. Тоа е прво непрофесионално тотал. Тотал. Кец. Значи ова на факултет се вика вака не треба да се прави. Оние луѓе политичари кои што говорат од македонска страна против начинот на владење на власта, тоа се нивни политички ставови, што нив се слагаме или не се слагаме. Еден политичар е само Шекеринска. Шекеринска и да, беше преку Тасева. Да, Слаќана Тасева и таа дава карактеристики на делови од тоа како власта функционира во Македонија. Но и тоа таа се не политич... е политичар, таа е води. Добро, Македонија сите се политичари. А, добро. И ја мислам и ние дека седиме говориме за политички теми. Значи ми пречи што нема контрастав. А тој како текст напишал, тоа е веќе друг муабет. Значи, тоа е очигледно дека е... или сакал да... Знаете што е прашањето ми некој? За кого е наменета оваа емисија? Оваа емисија не е македонско производство, таа не е емитувана тука, таа е преземена затоа што Ал Джазира зрачи преку сателитските оператори. Добра. Значи, таа е емитувана таму негдека. Според тоа, ти на почетокот рече, шо ми е гајле, шо грците сега дали да нив им пречи ние со Александар или не? Не ми е гајле. Зошто оваа емисија повеќе би не иритирала ако некој, не знам кој е таму Глен, направил емисија за искривена слика за или права слика за Македонија? Па затоа што Александар не е искривена слика, бе, знам, на кој гледач, на кој гледач не може да го споредиш. Споменикот на Александар Македонски на нашиот цар со емисија ваква, мислам, тоа не е споредливо. Ама за кој гледач ја правил? Не знам што ќе постигне. За кој гледач ја правил тој? За Косово, за Босна, за Албанија. И тие се што ќе ни влијаат тука. А па ова овие политичари за кои што говориме, ја не знам што чар има кога говорат у таква една емисија. Тоа е големото прашање, Маријан го праша. Што ќе добијат они ова? Не... Ништо. Ќе така... добијат да не може да излезе у кафич Борен Јовановски. Па нема, не постигнуваш ефектум кон своите гледачи, не, кон своите гласачи. Треба е, па, да добро, оцениш, па, тоа... ако си опозиција, ти оцени кога е добро и што треба да кажеш. Не, треба тука да знаеш за кого збориш. Така, и сега они што сакаат да постат. Кога фудбал звучи да даваш за странци што? Да, ама ако странците се ирелевантни, онда џабе збориш. Дури они што се кенес амбасадори, представници, па џабе некој што изуни има средби. Целта меѓу некој дошол некој новиар. Меѓу другите целта е јасна е, очигледна е дека она што го спомнувам во некој почеток да се создаде лошата слика на Македонија, односно да се стави уште една коцка, уште една коцка во мозаикот на градење на лоша политичка слика во Македонија. Тоа да се предизвика контра реакција за странци да дојдат па да го фатат премиерот за уши, да седнат да преговараат, тоа. Но сепак не сум спремен да кажам дека целата, гледаш дека целиот расплет на наставите се јас да завршам на тоа. И само да се осврнам на изјавите. Добро, на... не се предавници јас сме. Дали се дозволи ми? Ќе се осврнеш. Не се предавници. Дали се тие лојални граѓани на Република Македонија? Еве ти конкретно прашање. Види, знаеш што?
они се на граница на едно и друго. Ама знаеш зашто ќе ти кажам? Не се смеј. Имам оправдување. Добро. Оправдување. Не за нив. За себе. За својот став. Добро. Ја избегнувам од радикални етикетирање на луѓето. Добро. За лојалност може да говориме, да. Дали се они лојални граѓани на Република Македонија? Дали ти се сметаш за лојален граѓан? Да. Дали се они лојални граѓани на Република Македонија? Ако они владата ја сметаат за државата, тогаш влегуваат, критикувајќи ја власта да критикуваат државата. Ако власта се поистоветува со државата, тогаш не. Ако не, тогаш да. Ме разбра? Ја те разбрав, ја не верувам дека публикава те разбрав било што. Инаку ја ако владата се поистоветува со државата. Добро, тоа е. Кога критикуваш владата, политичката партија сака да кажеш. Политичката партија тогаш ја критикуваш и државата. Ако не можеш да ги раздвоиш, тогаш можеш да гледаш дека се дека се лојални. Добро. Ако може да се не морате на ова. Тие се обидуваат цело време тезата, чекај Тони, тоа тезата дека дека ОПСЕ кажало дека имало насилство врз ова. Тоа нема врска со влада. Тоа не беа точни констатации. Тоа не беа точни констатации. Ништо не беше од ова што беше. Ама во емисијата ништо не беше точно. Ама не, сете, едината теза само да кажам. Само морам да кажам. Пошто Тони бара закони во собрание кои што ќе спречуваат вакви емисии. Така? А Влахов Мицов го нарече предали секој оној и после ги чита доле еден куп работи. Според Влахов Мицов, сите влади на Македонија се предавници до даска. И сите приоритети на сите влади у Македонија се предавстват. Затоа што ние сме решили да одиме во ЕУ и во НАТО, да. Ние соработуваме со сите други држави, ние имаме пропорционален нонос паритет со други земји. Да, генерализација не соодветна. И сега, не знам ја, тогаш погрешно сте разбрали, господин Николовски. Може да дадам? Може само да си кажа. И трето, предавствата и атентатите во Македонија. Па овој народ во оваа држава од 2 милиони и 200 е 1 милиони 400. Не е така. Точно тоа. Добро, 2500 ли сме? Абе, не е точно. Како значи, можете да кажете тоа вие бројки? Од кај ги вадите вие? Мислиш што зборете, па пописните бројки на последниот прелевантен попис пред 18 колко години. Колко ги знаете колку се? 18, колку посто? Кој, 18% според последниот? Колку посто се македонци, знаеш? Молам? Колку посто? 60 и... Па израчунај, 8? 70. Во 7 по 2 милиони 400. Не, не, што зборувате, какви милиони 400? Много повеќе. Тоа само да завршам, дозволиме една речење, слушайте, ќе завршам. Колку има Македонија? Како? Колку има Македонија? Значи, ние не сме 100 милиони. Ма не, вие, има и во Албанија, малцинство македонско, има и во Грција, има и во Бугарија. Ние мислам дали са 60 или 70. Па Македонија е дека друго годели. Битно е дека не сме много. Како и не има? Дека не сме 100 милиони. Колку сме, толку сме, толку сме. Ама, Тони, ако и тие ги поделиме, знаеш што ќе остане нас? Не, ама ние цело време зборуваме за воспоставување на македонско национално единство. Ама како? Ама како ќе воспоставиме еве со вакви луѓе кои што ја предаваа државата за грз златници? Предавство е она што ќе се утврди дека одал државни тајни. Па тој што се работував, имаме судска пресуда. А со прст да покажеш на секој дека е предавник, тој ќе стане. Кој го рече тоа? Кој го рече тоа? Јас кажам за само судската пресуда е спомнат, тоа е според. Чуеме само една кратка интервенција ако ми дозволите. Реагирате тоа што ќе го кажете па после бегате од тоа што го говорите. Не, ама што зборувате? Нема кој за кого што кој бега? Не бега, ние зборуваме се. Бегате. Но вашиот обид, секој е предавник. Кој секој е предавник? Ама че, кој го читаше? Ами не читам, ами читам, еве тоа за сега. Тоа сакам да прочитам. Еве, предавник е секој кој дава предност на ЕУ, НАТО и на други чекај странски организации и сојузи пред македонските национални и държавни интереси. Како ќе турниме што е тоа? Пред тоа? Па пред се држава. Кажи ги три. Еме во вториот. Задржување на името на македонскиот народ и националниот историски интерес. Тоа е врниот критериум. Секој кој што оди против тоа е против националните интереси. Па кој? Па еме ги има. Како оди? Вие сакате да го персонализирате? Зинате тоа? Па имате, па добро, има... Предавник е... Може да направиме така, Чекай, тука има тоа. Како тоа? Па што ќе се претвориме? Се мешат работи. На чирани, ќе се стрелиме по стадиони? Чекай сега, нема тоа. Се мешат работите. Тоа се користи. Свобода и демократија. Добро, ама има некои работи кои не се тоа. Кога е поврзано со државата, со државниот интерес, нема свобода и демократија. Нема. Државата пред се.
е, нали, председател го кажа, ама не, ама, вие, ама не го прави, владата, чекай се. Пани, владата не ме послушала вас, хвала Богу, да не го работа. Е, па, това ти си го... Тя, ще види ме, що ги стане, ама не е това. Това политически, това ще не можеш. Господин Николовски, интересно е, че вие направихте овде вечера една силна, жестока, антимакиновски, антидържана манипулация, кое што, за жал, се поклопува с оставовите на една политичка партия. Значи, тоа е следниот став. Значи, вие сакате да ја поистоветите државата и државните институции со една политичка партија. Тоа е тезата на СДСМ во последниот период, долго време, и тоа е многу опасна теза. Значи, вие... Тезата на СДСМ, вие тоа го кажете. Вие тоа го кажете. Државата... Не немаат они теза. Државата, државните институции, системот на институции, не смее да се поистовети со една политичка партија. А токму тоа вие го рековте и токму тоа го прави со години наназад СДСМ. А тоа е многу опасен став. И вие ако се обидете насила да ги освоите институциите затоа што сметате дека немаат политички легитимитет, оние кои што во мигот раководат со нив. Тоа е велепреност, тоа е државен удар. Тоа е државен удар. Па насилно, како? Не вие, не. Оние кои што така размислуваат и се обидуваат да направат државен удар, па тие на црниот понеделник се обидуваат. Луѓе, ама тоа не е тука, тука се мешат работите. Тука се мешат работите. Знаете што се случи пред собранието на 22 декември? Добро, добро. Знаете кога тие појдоа насилно да гостуваат собранието на Република Македонија? Сакаа со сила, отидоа против полицајците, против македонските полицајци. Вие тоа го оправдувате, а тоа произлива директно од вашата теза дека... Не, не го кажа тоа сега. Дека државата исто што и партијата, тоа не е точно. Държавата е над партијата и над индивидуата. Ја реков, ако гледаш тој аспект, да, па има ако силогизаме бетони, па филозофија се заклучува по твоите тези... Да, јас имам докториран филозофски науки на 28 години. Што се почнува со ако, па после имаш силогизам. Ако е вака, тогаш е така. Добро, па токму тоа е го разговарам. Ако. Ја го реков, ако е вака, може да е така. Еве, ќе дам еден пример, значи, пример од поранишната, в 19 век, бугарската историја, со Петко Каравелов, кој бил три пати премиер на Бугарија. Добро, ама голем политически ривал ми бил Стамболов. Два пати го лапсувал, Црната джамија, нали, сака да го смртна пресуда и така, и така. Го тепат. Ама го тепат како мачек. Го тепат. Доаѓат странци, се слуша, нали, во тоа. Пишуват, нали, доаѓат странци. Овој не може да седи, лежи, нали, не може да стане. Нали. Шо е, господин Каравелов, како е тоа? Вас го тепали, нали, во тоа? Овој со последни сили се надига така, нали, не може да се дигне и тоа. Вика, господа, вие сте, вика, во грешка. Во мојата држава не бијат. Такви работи нема. Сте во грешка. Е, вие... А, не оди некаде, да не збориме, нали, надвор, да вика, тоа мора да помогнете тоа. Не. Спремен да умре, ама независно дека не е во право. Добро, добро, господин. Епа, сега, кажи, Марјане. Ама тоа е реално чувство за државност. Значи, за државност е тоа. Добро, кога имаш чувство за државност? Добро. Само да не викаме, вака, јас ќе се обидам да кажам нешто. Се надевам Тони нема да ме разбере погрешно и одма да ме прогласи за предавник, уште од старт дефинирам дека премиерите што ќе ги кажам не имаат врска и не сакам да се поистоветуваат со актуалната состојба политичка. Меѓутоа ќе ги кажам заради моментот на потребата која што ја нагласувам дека не така лесно треба да се расфрламе со термините на предавници и на патриоти. Јас ја држам тезата уште многу одамна и стојам на ставот дека таквата терминологија ја создадоа луѓето кои што цело време се обидуваат последните 9 години од 2006 наму да ја манипулираат јавноста со една единствена цел, а тоа е некако да се дограбат до власт. Ја манипулираат јавноста и оние создадоа оваа терминологија на предавници и патриоти во која што таквите ставови се како Тони фактички влегуваат ме у нивната замка и ја наметнуваат таа теза дека некој друг од другата страна ја создал и ја промовирал и сега ние треба да се вртиме околу таа ситуација. За мене е многу комплицирано и многу проблематично расправањето од таа аспект на тоа има или нема предавници, лесно расфрлање. Затоа сакав да зборуваме за демократски вредности, на разбирање на демократија, почитување на различни мислења и ставови. Инаку ако судиме по анализите на и ставовите на Тони
и обидот за манипулација, тогаш треба да го прегласим и него за предавник, затоа што три пати манипулираше вечер, ставаше зборови ја у уста кои не сум ми кажал љубеше и така натаму. Меѓутоа проблемот што е? Во секоја држава и секој народ има своја историја. И историјата едно утро, во едно идно време, во една идна историја, секогаш ќе има простор и место, некои ќе имаат наслови, други ќе имаат фотографија таа историја, трети ќе бидат ставени у фусноти. Таа историја, оно што е најзначено за еден народ е да ја има и да продолжи таа историја како историја на собствениот народ и на таа држава. Јас сум сигурен и убеден дека Македонија ќе има своја историја. Колку у таа историја некои луѓе ќе ги има или не, не сум сигурен. Некои може да ги има, некои може нема да ги има. Во зависност од тоа колку вложили и како вложили и што допринале во таква ситуација. Меѓутоа, опасноста од прогласување на секојдневно предавници е опасна затоа што е да ги дефинираме. Во едно време, во една историја Шарло бил прогласен за предавник на овој народ. Тодор Александров бил дефиниран како издајник на овој народ. И уште плејада други личности за кои што денеска една друга историја вика дека не се предавници. Ме разбирате ли? Затоа не ќе да навлегувам. Значи не ќе затоа не ќе треба да се свати во метафоричка смисла. Предавник некако јаска смисла е само не. Јас пак ти кажам не ќе да го сватиш тоа како споредба со актуелната ситуација затоа што не мислам дека луѓето кои што беа авто учесници во емисијата се на ниво на Тодор Александров бил далеку, меѓутоа сакам да кажам дека одредени историски констелации се многу комплицирани и тешко е да ги препознаеш. Не да тешко е да препознаеш. Јас не сакам така да размислам. Не сакам така да размислам. Кучните може. Денеска, оне кој што е заменување на името идентитетот, оне кој што е, не знам, кој што го афирмира рамковниот, оне кој што вели дека Македонија е мултиетничка држава, тоа според мене е неприфатливо и тој во метафоричка смисла е предавник на највисоките интереси на македонците. Е добро да што со тоа? Тоа е мој став. Значи тоа е мој став. Оној кој што го афирмира рамковниот за мене е... Тони, те молам се да има сите да се случаме. Не може се само ти да зборам. Ама не може мнозинството да е предавничко една држава. А кој е мнозинството? Не може мнозинството... Како е мнозинството предавничко? Кој е мнозинството? Па не, ако има многу, ако сте како... Па има. Значи сите што... Едно е многу. Нема, ние треба да работиме да се искристализирани во тоа мислење, значи, да ги сватат фактите и перспективите. Значи, ова со Шарло или со Тодор Александров, значи не може да е репер југословенската историја, пишувајна историја тоа. Значи не може да го земе тоа како. Како репер кој кога бил прогласуван. Ако е така и Ченто е прогласен. Значи тоа не. Но ние прво овде не беше закажана емисијата ти имаш исто по СМС како и они, не беше закажана емисијата Демократија не Демократија, него имали кои се предавниците во Македонија, така беше пишано, нели? Значи не може сега ти да ја промениш темата. Не, не ја променив, не ја. Тоа е прво, чекај сега. Да ја да кажам малку па се здробив од слушање. Друго, вие двајца се обидувате да ја релативизирате темата. Како да сте договорени бидејќи сте со исто презиме. Да, се обидувате да ја спуштите. Значи еве јас ќе ве прашам конкретно, еве смените ги. Јас ќе ве прашам конкретно. Љубомир Данилов Фрчковски во повеќе наврати вели дека сака странска интервенција. Тоа е предавник или не? Тоа е антидржавен став и ако сак ако сакате да го добро дефинирате, да го дефинирате, јас тоа го дефинирам. Јас нема да дефинирам дека он е, јас сметам дека тоа е антидржавен елемент. Па антидржавен елемент треба да заврши у затвор. Па ако го руши уставниот поредок треба да заврши затвор. Меѓутоа не мислам дека добро. Еве може добро ти каже Науновски дека под предавник може да мислиме како да го како сликовито. Во ред. Значи дали е тоа противдржавно, противуставно? Според мене, значи предавник, еве според тебе антидржавен елемент. Да, апсолутно добро. Инсистирањето да се има албанец премиер? Катастрофа. А инсистирањето да се има албанец премиер е... Тоа е смешно. Мислиш дека нема да стане вистија? Не, збориме за сега. Дали ќе стане вистија, тоа ќе видиме. Не, чекай се. Дали ќе стане вистија, тоа е друга работа. Тоа е работа дали керкати и синти колку деца ќе има, тоа е тоа. Но, чекай се, Тони, те молам. Значи, зборуваме за сега. Не зборуваме за нека. Милинко,
Има други прашања. Премиер на една држава... Имаме на албанска телевизија, го видов пе Љубомир Данилов Врчковски, вика албански премиер. Колегите наши, ваши, од Фокус, кажуваат исто. Не мислам дека треба да би има било кој да биде премиер на било која држава, ако не добил на избори, не добил мандат од Вредјаните да биде. Ако добил албанец... Како е друг моја, бе? Ако добил албанец... Ако добил албанец мандат да биде премиер, нека биде премиер. Албанија, ова е Македонија, бе, луѓе, што вие нас кажете? Ако добил на избори, да биде, ова е наша држава, македонскиот народ. Тони, те молам се, остане се малку. Ако добил на избори, нека биде. Јас сум против да се манипулира и да се искривува волјата на граѓаните. Односно, што значи? Не може албанец да биде премиер или било кој премиер, ако е политички договор меѓу две партии. Да каже, треба да свиткаме кичмата и да го променим името. Дали е тоа предавство? Тоа е политички дилетантизам на еден лидер на политичка партија. Вие се обидувате да ги измазните цело време. Не да ги измазните. Како да не ги мазните? Не ги мазниме, Миленко. Како не ги мазните? Ја само за секунда. Само секунда ќе ја знам книга. Може да после повтужам со наслова. Предавства. Имало и веројатно ќе има. И тука никој не вика дека не било така во историјата на Македонија во секој. Ама ние за сега спориме, брат. И за сега дојдовте. Види, само дозволи да кажам. Ама зошто се обидувате да релативизирате темата? Ама не релативизирам, дозволи само да завршам. Вториот дел е атентатите. Јас само така размислувам. И атентатите во Македонија. Миленко, ти, колку што знам си, како да кажам, доста време помине истражувајки. Ама сега ама има судови сега, порано немало, има судови. Значи, тие што се продавници ќе одат на суд во таа криминална стрела. Им става на луѓето картони и вика, јас сум соработник со Попамен. Тој имаше преки суд. Добре. Значи, јас само сакам да избегнам истата атмосфера. Ма, избегнеме ова. Чекай, Тони, те молам се. Остави ја мојата битка за мене. Масивните, не, јас имам мојата битка за обвинувања на Љубиша Николовски. Значи, тогаш кој им ставале картони, немало јавност, немало интернет, немало Facebook, немало знаење. Можеш да му ставиш, ќе гледа народ дека е предавник, си мислите, сега народов гледа, бе, Љубиша. Не е исто време, бе, брат. Ама има суд, бе, ама нема суд, е народот, бе, публиката е суд. Девет пати поред те патедни, девет пати поред... Може јас да прашам? Не, ја да ти докажам. Значи, не е исто тоа. Која стрелјале, кога ова, кога еден суд тие решавале. Не е исто. Сега народот гледа. Сите ја гледале емисијава или они. Нема сега. Тоа е сосема друга приказка. Ти што сакаш да кажеш сега демек јас им облекувам и ги пишувам. Тоа сакаш да кажеш? Не, види, ако стане тоа масовно... Што да стане масовно? Ако стане масовно обвинувањето... Па масовно ќе, како? Не, ако сите почнат секого да обвинуваат, значи тоа е масово. Не обвинуваат сите секого, ја обвинувам конкретно. Обвинувам ти ако кажеш ти, некој трето лице. Ако каже сакам албанец премиер, ако каже сакам странска интервенција, ако каже сакам да се промени името, се свитка кичмата, не обија, кажам конкретно кој е, како сите. Не бе мој став. Како мој став? Како мој? Вистина бе, каков став? Вистина е тоа. Ама тоа е вистина каков став. Ајде скажи ги тие ставови во Албанија и ќе видиме дали скали нема да завршат. На јавноста, јавното мислење, да осуди тој начин на живење. Еве да кажеме во Америка, да каже некој сакам странска интервенција. Не. За што ќе биде прогласен? Осама Бин Ладен да биде претседател. Не, за што ќе биде прогласен? Или Осама Бин Ладен да биде премиер? Ама апсолутно со таа формулација, па нема, не сакам да разговарам дека тоа не е исто. Не е баш така, на пример, Чомски во Америка е антидржавен елемент, па е универзитетски професор, никој не му забранува да. Ама Чомски е филозоф. Ама са има Чомски е антидржавен елемент. Чомски никогаш не повикол на руска интервенција. Но ам Чомски не знам, не го сум прашал, не сум прашал. Лидо Ларуш седел у затвор, бил претседател Македонски кандидат бил у затвор со години и така натаму ниеднаш не ме повикал на странска интервенција. Не е така. Овде кај имаш председателски кандидат и долгогодишен министер и за надворешни и за внатрешни кој ти вика сакам странска интервенција. Ве човекот е толку утепаш освои помалку гласови од било кој се уште треба да го дотепуваш тоа. Сакам да го дотепам, да. Може да добијам збор на кратко. Значи јас пред себе имам сликата на Питу Гули како се разделуваат својата жена и своите дробни дечиња. Значи тој знае дека оди и дека ќе умре. Тој знае дека ќе загине после половина час час битка. Добро, дали може не? Добро, може да ја докажам поетата, па ќе ви одговорам на прашањето, не е проблем. Значи ја имам пред себе таа слика. Тој знае дека оди да умре со името Македонија. Значи тој свесно оди да умре за оваа држава. А сега некој ни кажува дека оваа држава треба да ни дојдат странци да ја управуваат. Да го смениме името, да ја поништиме оваа славна историја за која што и илјадници, и стотици илјади македонци умреле. И ние сега треба да имаме разбирање во оваа метафоричка
политичка, политоколошка, филозофска смисла за сите оние кои што одат директно ти, против Тони. Нашите жртви, имам нашите правилноци, конечно и нашите. Тони, не, само дали, нека одговори, само дали да. Пито Гули бил предавник на идејата на организацијата. Не, Пито Гули се борел за оваа држава. Дали бил предавник на идејата на организацијата, Пито Гули? Секако нека не бил секако. Секако не бил, не бил како не бил кога бил единствен, ама видете, не ме интересира организацијата, бил единствен кој не ја почитувал одлуката за повлекување. Видете, вака се. Значи не ме интересира организација партија. Мене ме интересира идејата за Македонија. Тој отишол и загинал за Македонија. Може да седат тројца од другата страна како Кадев и напишат, бричи го од историјата не ја почитува. Ама не, тој загинал за Македонија. Марјан, ти по тој начин е испагеш партиска. Организацијата. Тони по тој начин. Организацијата е партиска. Овој се го интересира Македонија. Македонија, па тој умира со тоа име светот. Ама партијата вика се повлекувај, овој вика хипотетички да дебатираме. Да хипотетички да дебатираме. Хипотетички. Таму има суди. Организацијата вика да се повлекуваме, он вика ја одам на страна. Кој е предавникот од нив двајца, од двете страни? Тој отишол и загинал за Македонија, тој е македонски херој. Организацијата додека историјата ќе го даде суд за оваа политиколошка смисла. Јас ќе ти одговорам со 2001. Не, кога, не ми одговорам за 2001. Не, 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 кога, чеки сега, кога, кога, отучени да подпишат. Не би споредувал. Поентата е дека нема потреба од дефинирање у тој момент дали бил овој предавник или овој предавник е непотребен. Ама не може тој. Чекај Тони, ти да го споредуваш сега Пито Гули и Даме Груев со Фрчко и било кој ми саме стварно. Пет пати кажа дека не сакам да споредувам такви работи, не споредувам такви работи, не споредувам, не правам споредба. Добро, има натаму прашање. Дали барањето технички или преводна влада на сила е предавство. На сила е, ако тоа се прави на сила, е кривишно дело и за тоа се вежи за тоа. На оваква сила, сила со притисок низ медиуми. Со притисок низ медиуми. Низ медиуми без само вербално? Да. Политички, за мене, политичка риторика која што не е спорна може да има у секоја била држава. Меѓутоа, дали таа политичка риторика за таа политичка партија препознава народот или не, е едно прашање. Во Македонија не ја препознава, нигде во свет не ја препознава. Пошто не ја препознава, треба се чукнат главата горе на Павел Шедански да кажат да бе луѓе, овие работа не иде, да е другачи. Он иде ту контра, други елемент, тоа ќе им се одрази. Вака, ако продолжат, моја проценка е дека ќе завршат со тотален политички дебакл. Последно за вас, и нема потреба, нема потреба да дефинирам... Со странски служби и странски амбасади. Дали е предавство или не? Тешко кривично дело во Македонија. Ако сакате, може се согласувам дека тука да, тој што соработувал со странски служби е предавник. Пред неколку дена британскиот амбасадор вика повеќе колеги новинари наши, сите од иста провинциенција Соросова. Добро? Тебе те викнале? Не, мене никош не е викнало ни една амбасада. И мене не викнале. Каде што е дадена наредба од амбасадорот британски, денеска може да читате и на Мирка Вилиновска колумната, каде што е дадена наредба дека Пуч не смее да заврши со судска развештица, тоа се зборовите на амбасадорот, туку со политичка развештица. Еден ден после тоа, Зоран Димитровски Жоро излегува со неговата теза 10 точки како да се дојде до... А таа не булозната теза? Не булозната теза. За местија? Ете таа е од британскиот амбасадор. Па ме интересира, тие што биле тамо, се предавници или не се предавници? Тие што ја тезата на британскиот амбасадор ја ставиле на ово, се предавници или не се предавници? Ето, е више тука... Тешко прашање. Тешко прашање. Тие се медиумски организатори. Мала, како да браве? Преговарачи од партиите што ќе дадат у Брисел да преговара со тие странци се предавници? Со кои странци преговара? Понеделник, не дека ида да се преговара со странци. Со кого да преговара? Па нашите лидери, сите и опозиција и власт, одат и амбасадите исто на разговори. Тоа се дуѓе, политички разговори, ама вие не сте информирани. Не, јас само го усложно прашање. Тоа се политички разговори, каква врска има тоа? Ние не зборуваме за соработка во економијата, за износ на вино. Ова што ви кажа, па никој не рече што Македонија... Дека не треба со странците да се... Не е точно тоа. Оде не стана збор за износ на македонско вино. Тоа е тоа. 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 Значи, пред... Значи, ако сега странци... Сега, јас тоа, на вистина тоа што Любиш го вели, тоа е многу битно. Ама не, тоа што збор
Не, не, точно е, точно е во таа смисла. Пошо, сега, ти не можеш да кажеш... Што е тоа? Не, не, чекай, бе, абе, абе, молчи, бе, Тони. Кога сум ти рекол дека манипулирам? Не, бе, јас ти кажам... Ситуација сто пати, ти кажам... Јас ти кажам, како можеш да кажеш дека опринува и кјодат македонски политички представници да преговарат со странци? Зашто да преговарат? Абе, се као Коља Мрак, не ми зможи. Као Коља Мрак, ама не, ама... Абе, кога не знаете, молчите, бе. Значи, на истина, нали, беше вчера или позавчера, во тоа Милошовски со Чекиринска дискутираше. Ја за тоа прашам. Чи го бара Милошовски таму? Сега, е, тоа е проблем. Навистина, Любиша постави битно прашање. Пошто ти не можеш да кажеш, барам судска разрешница. И истовременно ти да одиш на дискусија на тоа. Ете, тоа за тоа викам, дека ни недостасува и на тие кои управуваат. Да не зборим за опозиција, ни недостасува на сите, како граѓани, чувство за државност. Ние треба да се обединиме, не знаеме што е држава. Още не знаеме што е држава. Двоиме више. Ама чете, ама врз кој да се обединиме? Па, отвори. Да имаме чувство, ама чекаме. Дека треба да имаме македонско национална листа. Ама тук му овие некои личности, што вечера беа спомнати, и што ги видовме ваму, тие го невозможуваат македонското помирување. Тие па се, ајде, ајде, како можете така да кажете? Значи, јас се надевам и верувам во институциите на државата Македонија, верувам дека овој така наречен пуч, односно реален обид за државен удар, ќе заврши судски. И во таа смисла имаме еден осуден. Тема на емисијата ова. Да, добро, но пуч не е тема на емисијата. Може да прашам за тоа нешто после. Еве, сакам само да кажам мислењето дека наспроти барањето на некои странски амбасадори, како што ни кажавте, да има само политичка разрешница, а не и судска, јас се надевам дека нашата држава тоа нема да го дозволи. Околу предавствува се, да речеме, го генерализирам. Тоа за кукуља може повеќе да работам. Еден од главните приоритети кај што се гледа предавството за сега политички е промена на името и идентитетот на македонците јазикот. Така? Тоа е, значи, топ. Топ тема. Предавството е прво направено 2001 со промена на преамбулата. Сега, да, сега вака. Да, значи, одма да си утврдиме, да. Колку што знам политички, сега сите велат вака. Едни се за непромена на името, другите се за промена, ама да не се промени идентитетот. Се слагаме дека е така? Дека двете страни, дека има... Се разликуваат генерално у тоа, ако добро, ги поделиме, да речеме. Второво, има било каква сега, логика, како речење се? Вика, како сега, логика сите изкажат. Вика дека вие... има референдум, ке има така? И мора идентитет? Да има референдум. Ако има одлука некоја за промена на име, треба да има референдум и граѓаните да се изјаснат. На референдум идеме сите 2 милиона, милион за, милион против. Предавниците што зборувате вие овие, овие хипотетички да... незамисливи ситуации? Та ова нема да се случи. Тој милион, што зборувате вие? Предавници. Ама што зборувате? Како те? Тоа нема да се случи. Па, ти, тоа нема да се случи. Како се случи? Сега, да ти да справаме. Ама ако има таква ситуација, тоа ќе дебатираме. Па сосема не можеме да дебатираме. Како вие можете воопшто да помислите дека некој од нашето државното раководство ќе прифати некој предлог што ќе го менува нашето идентитет име? Самата промена на име значи промена и на идентитетот. Тоа нема да се случи. Како сте такви песимисти и дефетисти? Не збори за утре, може да дојде утре друга влада. Тој што вика дека ќе фати решение, и може нема да референдум. Имаш имаш ти Република Македонија. Заедничко прифатливо тоа Република е Македонија. За... Добро за нас, ок, да. Да, тоа е нашиот за тие други. Асма, ја па да ти ја да па ти чека ја да му одговорам. Јас сметам дека оваа генерација македонци нема право ни на референдум ни на менење име. Значи немам право да го менувам името. Не ми го дал тоа право ни покој ни татко ни дедо, ни неродените мои внуци. Значи нема. Што мисли така, да ти кажам. Значи немам право ја во име на покојните и на неродените, Господ здравје да им даје, немам право јас да решавам. Значи ние не сме така дадени. Ја ти кажам дека сите анкети викаат дека е така. Јас само поставувам прашање. Сега нема ли да го решат тоа прашање? Па добро, затоа е не ова поставување е хипотетички од што нема да ама живееме меѓу тоа време и време. Значи, да гладите за осудување на предавници. Втората страна, да кажува да се мени името, ама не идентитетот, тоа ти си дипломирал философија, како и Тони, значи тоа нема логика на исказот. Значи, самата реченица, почетокот со вториот дел... Ама до сега сите влади преговараат за нешто. Ние не знаеме да што преговараат. Сите влади, од 90-та до сега. Ни една не искочи да рече трак. Значи сите преговараат за нешто. Република Македонија ерго омнес. Така ли? Па рече председателот Иванов,
Нашата позиција беше е и ќе остане Република Македонија. Ерго омнес. Не знам што е тука спорно. Вие кого обвинувате? Зашто? Македонија не смее да биде изолиран остров. Ние мораме да ги продолжиме комуникациите и соработката со сите држави, Европска унија, НАТО и така на тоа. Не е спорно. Кој го негира тоа? Ние зборуваме за тоа дека имаме клучни национални историски интереси и тие се оној највисок критериум кој што треба да го ориентираат мислењето на сите македонци, особено на помладите. Значи тие треба да учат врз тие идеали. Да имаат идејата дека Република Македонија треба мора да биде самостојна, независна, суверена, богата, демократска. Тоа е она што треба да биде хабитусот на младите македонци, на сите македонци. Ние за тоа зборуваме вечерва. Да ја подзавршуваме емисијава која не е, Марија, не, не е за демократија и недемократија, туку е за... Тие се две работи кои што се идентични, споиви се. Демократијата иде со непредавниците. Така е. Него да ја завршиме емисијава, еве ние тројца, со кога веќе споменуваш демократија цело време из глава ми се мотај, викам да малку да му помогнам на Марин. Со овие демократски потези на талибанци како што е Муки, кој сакаше да го руши и го чукаше, го дедаше цар Душан, со талибанските потези на бришење на емисијата и бркање на Васко Ефтов, на предходно бркање на Ивор Мицковски од Окно, на Коља Мрак, тој така наречен Коља Мраковизам. Во рамките на тоа, како ти се чини таа новинарска наша овај слобода на говорот? Мене све ми се чини дека, како Слађана Тасева, све што обвинува, всушност, важи за Заев, не важи за Груевски. Или се што генерално Соресовите медиуми ми обвинуваат, Мрак, Немање, ова, Немање слобода на говор, всушност се однесува за нив. Да кажеме, еве, Марин Бабич не е избрхан од Радио Слободна Македонија, иако оди пред секоја вечер со генералка Стојанка тамо пред македонска телевизија. Луѓе кои работеле ваму тамо, по Ајденеве, Љубиша, не знам, Чизмарот, не знам, Чашуле и така натаму, се на разни места пласирани професионално работат. Спротивно, од другата страна, има бркање дебело, бркање расчистување. Ако се сетјавате, Жоро си го избрка својот внук Бобан Нонковиќ од Дневник, односно тоа, како се викаше. Тоа не е добро, Миленко. Види, тоа е истиот контекст е ово. Што ние, ако почнеме така, знаеш колку ќе останат малце луѓе, што ако секој непријател, они своите си ги бркаат до вчерашни, значи свои, па што, кај оди таа работа? Значи, така, преку колено драп, ти више си предавник, ти не си добар, ти си... Сега ти веќе не им чиниш, Мајко. Ја не им чинам, ама никој не им чини. Чом не чини? Роднините не си чинат. Чом не им чини? Лупевска не им чини. Па овој декарот направе не им чини. Мрджа не им чини. Тој тамо, како се вика, тој Михајловски... Професори, лекари, сите што малко се обидели, во некој момент нешто малко се по-објективни да бидат. Андреј Петров. Оние, знаете кои не им чинат? Оние што допрва ќе ги бараат како неутрални за да последуваат за комисии, за обвинители, за суди. Тие ги брка. Што сакат? Па да стават свој само? Не бива таа работа, би Миленко. Нике едните, нике другите. Не ја бива. Се откажуваат од македонци свој. Ние треба еднаш кога историјава да застанеме. Лоши, арни, наши се. Историјата треба ги собере. Тоа е најфалшивата теза која ја го има. Тројцата не го вие двајцата. Епа добро е, ама чекай сега, ама не бе, ама види сега, ама остави го тоа. Значи, тоа е најфалшивата теза. Значи, во минатото, левица, десница. Нема левица, десница во минатото. Има луѓе кои се залагат за Македонија и луѓе кои се залагат да не постои Македонија. Нема сега предавници тоа. Има луѓе, значи, јас не сум за тоа да се фиксира предавник тоа. Јас сум за тоа. Кој е против? И го наброих конкретно. Против тоа, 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 тоа. Е, тој
без да се каже дека е предавник, мора да не биде, да не му биде дадена можност да биде во институции така и така, нормално. Но сега да кажеш за демократијата, овие се прават сега, демократични. Не, епа чекај хайде, сега, како ќе пуштиш некој во институција, чекай, Марин, да го државна, кој ќе оди да ти преговара за грбати со некој друг? Стефане, сега ни влезете во муабето днес. Сега, ние тројца да збореме, епа, добро, зборите, ама се промаши тоа, не остави таа работа. Сега, ние сакаме да дефинираме нештата точно. Сакаме да ги помешаме. Тоа е. Прво се да концентрираме сега. Тоа е тоа на што ја неколку под преска неколку пати го потенцирам. Мислам дека они живеат, имаат една чудна состојба на Митко нека остана најјагина Митко таму. Речеме, они нема да го спркаат Митко никој. Со Митко ќе победа. Кој е Митко? Јованов? Па еден е Митко. Кој е тој? Кој Митко бе? Митко. Ај не кажам се, ми се отпуштаме. Твој Митко. Митко, мој пријател, да. Твој Митко, да. Митко. Да, да. Значи, види, има таа една чудна состојба на функционирање на животот, на, знаеш, тоа е она што го потенцира. Знаеш, они го прават тоа што обвинуваат, односно го дефинираат дека некој друг го прави тоа. Знаеш, и они живеат во тој филм и мислат дека тој филм е добар. При тоа, знаеш, тој филм нив им дава ситуација дека они се, сега има тој еден журналистички пленум, како го дефинирале, и вика, ние сега таму треба да разграничиме, да кажеме дека, вика, не се сите исти. Значи, у тој пленум навеле, демек, причината зошто. И вика, има, значи, нема провладени и проопозициски, туку имало професионалци и непрофесионалци. Значи, во тој професионалци влегуваат они, во непрофесионалци влегуваат сите оние што не се во тој, што не во тој журналистички пленум. И, знаеш, вика, и поентата, вика, сакаме да кажеме дека не се сите исти. И ја тврдам, да, не сме сите исти. Да, бетер сте, разбираш? Не, да, бетер сте. Не дека сте исти, да, бетер сте. Тоа е лош филм во кој што се функционира. Го винуваат МТВ, Горан и не знам се, тоа има анти... Неш, пазите таа состојба како изгледа. Таму има една група од новинари поранешни кои работеле у МТВ, у најозогласените времења на МТВ, кога не можеше да има политички различен став и некој од тие новинари, вика, ги гледам и вика, на МТВ на времето беше BBC. И се, како ја... Седиш и гледаш и викаш, добро, неко ние... Наш. Некој не е нормален. Не, некој не е нормален. Гледаш онака си... И уште се чудиш и прво прашање ми кажа... И ствар гледаш дека они веруваат во тој филм. А тој е многу лош филм. За крај на емисија... Тој лош филм се манифестираше пред два дена. Го видиш, го гледаш човекот издегал на телевизија со Александар Пандов и сега му вика, ове ти си зел 16.000 евра од Сорос. И ја вика, нагој ти ме кажеш, ја не сум, ја работам волонтерски. Окей. Кај ти работиш волонтерски? Во окно. Кој е собственик на окно? Темплум. Кој е газда на Темплум? Ти. Он. Река, ја работам волонтерски. Тоа ти работиш волонтерски. Фирмата чива е? Моја. Она зима пари, да. Ти платиш вработници, други шо работат, да работуваат. Може ја да дојдам како Марија Николски да работам волонтерски ке него и да го шибам секој ден Зоран Заев со колумни против него, ќе ми даде он окно? Не, не може. Не, пошто му се ја и Милчин ги што си го пуштил овој будала не, да ти дам пари, знаеш како ти кажа? И сега он ќе го тепа човекот затоа што му рекол дека ти вика работиш за Сорос. И не лаже дека работиш 16.000 евра. Па мене да ми дадете 16.000 евра сајт да правам годишен буџет, знаеш како ќе изгледа? Со 16.000 евра. Сајт се прави со 500-600.000 евра, двајца седат ти прават. Ова има 16.000 евра само годишно само 160.000 евра нека ми дадат. Јас секогаш ќе бидам македонец. И така што види, јас понекогаш имам чувство дека тоа и не е добар филмот, нека си е нивни, нека си го тераат, меѓутоа, знаеш, опасно е што се повеќе имам чувство дека они всушност сакаат да бидат власт во оваа држава. Да бидат власт, односно да бидат власт по било која цена, некако да управуваат. И мислам дека последните 9 години некако тоа им е невозможено и затоа е тој наплив. Еминато во болест. Љубиш и ти на крајот, затоа што всушност емисијата потекна од тоа да те едуцирам кои се предавници, за да се знаеш. Добро, јас само на Марија да не искочи, дека сосема сме се слагале и дека сме биле договорени.
Мислам дека на крај делумно е во право, ама нека не заборава дека и тој доаѓа од еден медиум, една телевизија, што не е цвеќе за мирисање, сега од професионален аспект. Ја им дозволувам да бидат уредувачката политика таква, приватна телевизија, национална концесија, си имаат шеф, глас, да, како ќе им рече, нека прават. Ама сега, па онда прода како треба да изгледа професионализмот, се далеко, мислам, сите леви, на еден, некој ќе да јавен посмел, дека поише пропаганда, вршат него, новинарство, нека правите. Имам надеж, дека дојде и ќе не оправи, тој журналистичко. Ама вие сте си живеете едни со други, вие сте си едни со други пандан. Е, сега ти си третата страна. Е, па сум. Шо? Не сум? Добро. Е, па. Ама имаш право да си мислиш. Дека си, може не си. Добро, шум ти така мислиш? Почитувани гледачи, тоа беше емисијата за предавници, а патриоти се сите други, кои не се предавници. Јас, мојот став е јасен, пак ја лепам сликички, пак ја ги ставам сите таму. Ставот на моите гости овдека ги видовте, а вие донесите си ваш став, оти никој нема право да ви се меша во тоа што го мислите, размислувате и заклучувате. Се гледаме идниот петок. Пријатно и со здравје.